samo jedna šansa imame. Да им покажеме дека може да не убијат, но не и да не ја одземат слободата со која ќе кориме по оваа земја. Ке дозволиме ли сите досегашни битки, сите згаснати животи, сите преминати реки и планини, да бидат залудни пред последните налети на оние кукавици кои сакаат да ни посегнат по немилото? Сите ние до сега и служевме на оваа земја. Стигнавме до решавачката борба. Зарем сега ќе подклекнеме? Било кој од нас има огромна улога за ова до каде што сме денеска. Секоја наша мисла, секоја наше движење и освојување по оваа земја по која нашите чизми газат веќе со години, на која ги оставивме нашата душа и крв. Јас, вие, сите ние сме одговорни, но во исто време и заслужни за ова каде што сме денес. И не смееме никако, никако да дозволиме нашиот страв да не совлада. Јас сам не можам да победам никој. Никој, освен самиот себе си. Не можам да победам огромна војска, но знам дека можам да победам собствениот страв. А не можам ниту вам да ви помогам. Мора да осторите тоа вие сами. Само вие може да совладате вашата страв, да ви погледнете на смртта во очи и да ја покорите, да бидеме безсмртни борци за слободата на нашиот народ. А секој исплаше тоа и ке оборва. Ако не, тоа ќе лаже. Но вистински воин не е оној кој е исплашен, туку оној кој е кој исплашен, тој свесно и храбро оди во борба. Затоа, за момент, погледнете во вашиот соборец, вашиот пријател. Тој станал ваш брат во ова време. Со него се делиле се. По слави и радост, до жет и тага. Погледнете го добро и пробајте да го пронајдете оној поглед во неговите очи. Да ги види уште еднаш својата жена и своите деца. Очите сјаат. Не смееме да дозволиме тој лик што моментално го гледате да биде уште еден од многуте наши браќа и сестри, кој доека кушумите фрчат на нашите глави, те ни умираа во собствените прегратки. Ние денес се бориме за нашите предци, кои не ни знам каде се сега, но знам дека веруваат во нас. Веруваат и не смееме да дозволиме да ги изневериме. Но ние денес не се бориме само за нашите предци, се бориме за нашите деца, за нашата иднина, за иднината и слободата на оваа земја. А секој што мисли дека самостојно може да направи нешто во оваа голема војна, греши. Индивидуално, секој од нас е вреден само еден куршум од противничко оружје. А вистинските херои не се оние за кои што се слушале во приказните и бајките. Вистинскиот херој се моментално меѓу нас. Вистинскиот херој моментално го дишат овој воздух, овде и сега. Вистински херој е секој од нас. И секој воедник во оваа битка има витална улога. Немојте никој да си помисли дека сте безначајни. Само кукавици да го прават тоа. А вие, вие не сте такви. Затоа, да се сплотиме заеднички во оваа битка, да ги надминеме сите слабости, да докажеме големината на оваа земја и да окончаме победата на нашиот народ. А утре, утре некој од нас, за жал, нема да го дочекаат изгри сонцето. Ке загинат храбро, давајќи во своето срце, душа, крв,
својот живот за слободата на оваа трговина. Тие нема да бидат околу нас. Но за едно нешто мораат да бидат сигурни. Тие мораат да знаат дека секој од нас што ќе ги преживее овие тешки мигови, ќе круни со големата борба со уште поголема победа, а не со крвопролевање и третирање. Ќе круни со животите на своите браќа и сестри со слободна земја и вечна слава. Затоа, ако го немаме нашето оружје, ќе се боиме со нашите голи раци, ќе фрламе камења, ќе удираме силно, ќе гребеме со нашите ногти. Ако ги немаме нашите раци, тогаш нозете ќе бидат нашето оружје. Ако пак сме само труп, тогаш ќе гриземе, ќе касаме, ќе јадеме, ќе стегаме силно со нашите зади. Силно, силно се дека не се искршат. Но никогаш, никогаш нема да дозволиме да се предадеме. Ќе се бориме во последниот дим, до последното вдишување на овој тежок, пеколен и крвав воздух. Затоа што секоја мала борба ја прави разликата во победата и поразот. Животот!